Anketi na Radio Ilinden Melbourne. Колку често при настинка сами се лечиме? Ова е денешното прашање на репортерот на Радио Ilinden Melbourne. Есента е време на вирози. Големите температурни разлики се една од причините за се поголемиот број настинки во овој период од годината. Колку често при настинка се лечите сами? Не, најчесто сам се лечам или сопругата ме лечи. Тално. Сегогаш. Зошто? Па појма немам настинка, е пијам фервекс и ова кафетин кол. Посетувате доктор? Да. Сегогаш. Значи, најчесто сама се лечам. Викаат старите 7 дена со антибиотици, една недела без антибиотици, така и јас се водам по таа девиза. Секогаш првим посегнуваме по бабините рецепти за лечење. Правило е доколку температурата ве држи 3 дена да се обратите на лекар, а кај хронично болните и порано.